Градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски ја информираше јавноста дека продолжуваат со силна поддршка за развој на туризмот, како еден од најзагрозените сектори погодени од коронавирусот. Од локалната власт известуваат дека започнале со асфалтирање на дел од патот кон село Сопот и кон винаријата Шато Сопот со должина од 726 метри и просечна широчина од 3 до 3,5 метри и вредност од 70.000 евра обезбедени од Европската Унија. Велес со понудата и содржините на езеро Младост станува важна туристичка дестинација за транзитен, рекреативен, вински, спортски и риболовен туризам. По асфалтирање на паркингот, градоначалникот Коцевски известува дека продолжиле со поставување на канделабрите за осветлување на пешачката патека на езеро Младост и со ископ на канал за поставување на потребните кабли. Исто така завршено е со бетонирање на улицата во Долно Малово, село Бузалково. Покрај тоа што жителите повеќе нема да газат кал, ја зголемуваме и безбедноста на децата, бидејќи голем број возила сега нема да минат по централните улици во селото до училиштето. Еднаква грижа за сите и од град и од село, известуваат од општина Велес.